Нов ценовен шок на граѓаните им тропа на врата. Од 1 јуни, односно од следната недела, цените на делот прехранбените производи ќе одат нагоре, односно ќе бидат одмрзнати и ќе се продаваат поскапо, и до овој момент најави за нови замрзнувања нема. Стопанството постојано алармираше дека вешташко држење на замрзнати цени не е добра мерка, зашто суровините поскапуваат на светскиот пазар, па после одмрзнувањето на цените ќе дојде до драстичен раст на цените на производите и кај нас. Во меѓувреме, последна во низата е месна индустрија, која најавува за 20% поскапување на сувомеснатите производи. Велат ако власта остане глува на овие барања, индустријата најавува крах на компаниите и 500 семејства во еден регион ќе останат на улица. Ќе се затвораат компании. Прво што ќе се случи е дека цената минимум 15-20% ќе оди нагоре на местните преработки, со тоа што во можеби некој краток временски период ќе се случи да ние бидеме неконкурентни, домашните производители нема да бидат конкурентни во собствената држава и тогаш или ќе ги затвараме капацитетите, или ќе ги селиме во соседството. Па оттаму ќе увезуваме готов производ. И тоа ќе дојде домашните да се поскапи од увозните на домашните трговски ланци. Инаку владата сетот мерки го донесе од март до крајот на мај, но и покрај тоа цените продолжија да растат и покрај ограничувањата. Сега најверојатно пари ќе се чуваат за евентуалните мерки од септември, за кога капак на се се очекува и ново зголемување на цената на струјата. Инаку според државната статистика само минатиот месец производите поскапеле за нешто повеќе од 11%, а инфлацијата достигна до високи 10,5%.